37-годишен маж со иницијали СТ од Пробиштип е лицето кое вчера го загуби животот во сударот помеѓу автомобил со пробиштипски и автобус со беровски регистарски таблички. Сообраќајката се случи во 19 часот и 45 минути на патот Штип-Кочани, кај клучката Три чешми. Сопатникот почина на лице место, а возачот на возилото, кој се здобил со повреди на колкот, е хоспитализиран на Одделението за ортопедија и е во добра општа состојба, информираат од Штипската клиничка болница. Во незгодата, од здобиените повреди починал сопатникот во патничкото моторно возило Опел Астра на возраст од 37 години, додека возачот на возилото се здобил со повреди констатирани во Клиничката болница Штип. За три дена ова е втора тешка сообраќајна несреќа со жртви по патиштата во близина на Штип. Од штипската полиција со апел возачите да бидат крајно внимателни. Внимателноста треба да биде крајно максимална, како што кажав, значи, треба да се прилагоди брзината кон условите и состојбата на патиштата, што значи дека маглата претставува опасност, односно со самото означување на патната и сообраќајна сигнализација укажува дека возачите треба да ја прилагодат брзината. Лошо почна годината. На 1 јануари момче, враќајќи ја колата во рикверц, прегази двајца другари со кои претходно патувале во истото возило. 21-годишното момче загина, а другар му беше хоспитализиран во штипската болница. Несреќата се случи на магистралниот пат Штип-Кочани.